Политичкото расположение во земјава покажува дека и на предстојниот попис ќе пребројуваме колку македонци, албанци, турци или други етнички заедници живеат во Македонија. Тоа ќе биде одлучено 6 месеци по донесувањето на законот, што се планира до крајот на овој месец. Државниот завод за статистика како орган што треба да го спроведе главниот попис во 2020-та и пробниот во април 2019-та, предлага во пописниот прашалник да нема прашање за етничката припадност. Главната причина е да се исклучи мешање на политиката во оваа статистичка операција. Предлагаме овој белег да го нема, иако знаеме дека делот е една информација која што може да послужи за одредени анализи, особено демографски анализи, ќе немаме, ќе ни изостанува. Меѓутоа, знаете, кој ќе, ова сепак некој прагматично решение за да добиеме добри показатели за многу други важни работи кои што навистина ни треба на оваа земја, го жртвуваме. Сме спремни да го жртвуваме овој индикатор, овој показател. Но, ќе има две прашања поврзани со јазикот. Мајчин јазик и јазик што се говори во домаќинството. Дури ако претениците не го прифатат овој став и одлучат да се задржи прашањето за етникумот, тоа ќе биде за последен пат. Симовски вели дека наредниот попис, предвиден за 2031, ќе се врши исклучиво со податоци од регистри, а таму нема податоци за тоа кој како се чувствува. Освен тоа, чувството е менлива категорија и е комплицирано за деца од мешани бракови. Има одредени етнички изјаснувања за одредена етничка припадност која што сме ги имале во минатото, денеска веќе не постојат. Например, Југословен. Погледнете ги податоците, особено од 81 година пописот, ќе видите колку граѓани се изјаснале како Југословени, денес веќе нема ниту еден што ќе се изјасне за со ваква изјаснување. Кај другите етнички заедници ќе видите некои флуктуации кои што не се резултат на природното движење на населението. На оние природни карактеристики на раѓањето, умирањето, па и миграциите, ако ги вклучиме тука. И во другите земји трендот е избегнување и одбивање на прашањето за етничката припадност. Скорешните показатели кај некои други земји, например во Албанија, на последниот попис, само 40% од населението се изјасни за етничка припадност. Во Бугарија само 20% се изјасни. Значи, одбивањето та на тренд да се изјаснуваат луѓето, бидејќи смета дека тоа е нивна лична работа, дека тоа чувство. Токму поради тоа, заедничките препораки на Обединетите нации и на Евростат се дека овој белег може да го има, но не е задолжителен. Во буџетот за 2019-та веќе се обезбедени средства за набавка на 5500 до 6000 лаптопи и на апликативното решение. Хартиените прашалници заминаа во историјата. Пробниот попис ќе се одржи годинава од 1 до 21 април во 4 пописни кругови од сите 8 региони. Попишувачи ќе бидат вработените во Заводот за статистика, кои в година ќе бидат инструктори за останатите. Податоците нема да бидат објавени, а постапката ќе биде искористена за отстранување на евентуалните пропусти. Во 2011-та пропадна обидот за организирање попис од политички причини, па последен успешен попис останува оној од 2002-та.